Почитувани слушатели, тоа беа вестите од Република Македонија, а сега на линија го имаме, како што најавив и на почетокот на нашата радиопрограма, секретарот на Македонската политичка партија од Албанија, Македонска алијанса за европска интеграција, а исто така и активист, тоа е господинот Васил Стериовски. Васил, добро утро. Добро утро и поздрав на сите македонци кои се слушатели на домашната емисија. Васил, ние ве побаравме заради фактот што во изминатите неколку месеци се случија повеќе настани во Албанија кај македонското население. Најнапред би сакале да ни кажете околу промоцијата на речникот, македонско-албански речникот Никола Беровски, кој се случи деновиве во Македонскиот културен центар Сонце во Корча, а вие бевте еден од промоторите. Да, годинава се навршува 90 години од раѓањето на Никола Беровски. Инаку Никола Беровски е истакнат македонски активист, учител, учебникар, како и писател, кој што во изминативе години дал голем труд за зачувување на македонскиот јазик во Република Албанија. Инаку самиот Никола Беровски потекнува од Битола. И во договорот, тогашен договор меѓу Република Албанија и СФРЖ Југославија, доаѓа како македонски учител во селата во Мала Преска и во Врник. И после целиот век го минува во Албанија, каде допринесува со учебници по македонски јазик, околу 80 учебници и книги, литература на македонски јазик уредува и објавува во Албанија во комунистичкиот период и има навистина големи заслуги за зачувување на македонскиот и шири на македонскиот јазик и на македонштината воопшто во Албанија. И така македонската заедница во Албанија достигствено го одбележа овој негов 90 години од неговото раѓање со промоции прво во Тирана, во Пустеца и ова сабота во Корча. Тука во Корча достигствено се одбележа делото на Никола Беровски, пред се речникот, македонско-албански речник, кој што доаѓа повторно, се преиздаде благодарение на Фоте Никола, кој што го препечати овој речник, бидејќи првиот речник беше објавен пред 30-тина години и тоа дело навистина беше многу барано во Албанија, беше прв албанско-македонски речник, македонско-албански речник во Албанија и беше потрошен. И така што господинот Фоте Никола го препечати благодарение и со поддршка на Министерство за надворешни работи на Република Македонија и сите примероци се делат бесплатно меѓу македонците во Албанија. Тука на промоцијата во Корча учествува доста и активисти на македонците во Албанија од овој регион, од регионот на Корча, од Мала Преспа, Билишта, Врвник, Поградец, Корча. Исто така имавме посетители од писатели, гости од Дохрид, исто така и писатели и албанци, и пријатели на македонците. И навистина имаше голема заинтересираност и од самите медиуми тука во Корча. Навистина достоинствено го одбележавме 90 годишнината од раѓањето на Никола Беровски. Следната година се навршуваат 100 години од раѓањето на Стерио Спасе, кој што исто така е на голема личност за македонците во Албанија, кој што е многу познат писател македонец со потекло од село Глобочин и Мала Преспа, и кој исто така, како и Никола Беровски, е еден од најголемите македонци во Албанија за зачување на македонштината, кој што допринесува за македонштината. И така се ставаме веќе за следната година за да го прославиме и да ја прославиме 100 годишнината одјањето на големиот великан Стерио Спасе. Каже ни колку тиражот на речникот, а исто така не се страмам да прашам каде живее сега Никола Беровски, не спомнавме ништо околу тоа, или каде го помина животот? Да, значи Никола Беровски веќе почина, има 20 години како е починат. Така? 90-та година почина во Тирана, значи 40-та година доаѓа во Република Албанија, пред се во селата во Мала Преспа, каде што неколку години
дава научение на македонски јазик, но и спрема и други кадри, наставници, македонци од тоа повеќе, тоа што на мала преста за да даваат наста на македонски јазик. После тоа, значи, предава во Корча, во Тирана, и целиот свој живот го минува во Тирана, и каде објавува над 70 учебници и разни книги на македонски јазик. Значи, сите книги тогаш за македонско домалцинство во комунистичкиот период, сите книги ги објавува Никола Беровски, а редактор на тие книги се јавува Стерио Спасе. Добро, а не ни го кажавте бројот, Васил, колку речници се? Да, значи, овој речник се печати во 500 примероци, навистина интересот е многу голем и скоро сите 500 примероци се раздадени на трите промоции што се случија во Корча, во Пустец и во Тирана, и скоро се издадени, и навистина не се бара само од македонците, и доста и албанците го бараат овој речник, и се, така што уште сега има потреба за повторно реиздавање на овој речник и во поголем тираж. Така, активностите на македонското малцинство или македонскиот народ кој живее во Албанија не престануваат. Неодамна се формира уште едно друштво со име Прегор. Кажете ни збор два околу тоа друштво, Васил. Да, значи, македонското друштво Прегор е формирано во Погребец и е едно од новите друштва, македонски друштва во Албанија, кој што е регистрирано во регистрот на судот во Тирана. Тоа е позитивно, сепак секое здружување, секоја активност во тој правец е позитивна и е добре дојдена. Ние во Албанија сме организирани во повеќе друштва, во заедницата и во политичките суби, во Македонската партија, Македонска алијанса за европска интеграција. Продолжете со формирањето на друштвото Прегор. Значи, во основен суд во Тирана, во регистрот на Основниот суд, регистрирано е ново друштво на македонците во Албанија, тоа е македонско друштво Прегор, кој што делува во градот Поградец, и ние поздравуваме регистрираното ново друштво. Секој организирање, било културно, било на кој било начин, на македонците во Албанија е добре дојдено. Така, ние имаме неколку македонски друштва во Албанија, имаме македонската земница и политичкиот субјект, партијата Македонска алијанса за европска интеграција. И на секој начин се обидуваме да се бориме за нашите права, да ги промовираме, да промовираме нашата култура, да се бориме за нашиот јазик, така што и формирањето на ново друштво е во тој правец. Конкретно, веќе сега беше денот на човековите права, 10 декември, меѓународниот ден за човековите права. Ние имавме како активност со другите малцинства на активност во Тирана, во хотел Тирана имавме тркалезна маса со народниот првобранител по повод меѓународниот ден за човековите права. И каде што една штука ги покренавме сите наши барања и сите што Албанија треба да ги исполни за човековите права и за правата на малцинства, за што не ги има исполнето без разлика на подпишување на неколку меѓународни конвенции, како што е Наконата конвенција за заштита на правата на малцинствата. И тука на оваа конференција јасно кажавме на потребите што Албанија треба да ги превземи, но и самиот народен правобранител Лиги за Созани кажа дека малцинствата се на богатство за секоја држава и треба Албанија многу да направи за почитување на правата на малцинствата. И ги дадовме нашите препораки и се заложи јавниот народниот правобранител дека овие препораки ќе ги подготви во посебен извештај и тоа извештај ќе го даде на разглезување на албанскиот парламент, каде ќе биде покарани и представници на малцинствата во Албанија, да овие препораки се имплементираат. Навистина во изминативе години Албанија продолжува, значи, поставиот систем од комунистичкиот период да признава малцинство само во одредени области, кога се внесува за македонците не признава само во областа на мала преста и само тук имаме одредени права, а не признава во другите етнички области, како мала Голо Брдо и Гора, но и во градовите на течноста на Албанија, каде што живееме.
и исто така признава и Гърци во Југодна Албания и тоа. Значи, продолжува со таа тактика од комунистичкиот период на признавање на зонско на област, на област, не на област, а не на целата територија. Васил, тоа са меѓу главните проблеми кои... Васил, да ви прекинам тука, бидејќи кога станува збор за признавањето, денови ве слушнав една вест која се коси со човековите права, именно Албанија ќе носела нов закон за регрупирање на општините, така што може општина Пустец да се изгуби. Дали е тоа точно? Да, значи се планира за локалните избори во 2015 година да се донеси нов закон за територијална распределба и со тоа што да се укинат повеќето општини во Албанија од 350 општини, нека да се среди, како што слушаме до сега во медиумите, на 100 општини, бидејќи официјално за владата немаме, значи не има повикано воопшто на разговор, на консултации или да земат наше мислење на не само на македонци, на другите македонци, конкретно како да би се извела ова реформа. Колкако што гледам од медиумите, само дека се планира да се направат една општина најмалку жители би имало 20.000 жители, значи би следало припојување на повеќе општини за и така да се направи да се донесе ова територијално распределба за локалните веќе избори во 2015 да се спореди. И ние истина од така за маса што спомнава со народното разбирање и ние македонците на Грците го кажаме овој проблем дека навистина не воопшто не се информирани во владата и како ќе спореди, дали ќе ги укини етничките општини каде што живееме, бидејќи со овој закон најмногу сме засегнати ние македонците, но и грците, значи бидејќи и тие во југот живеат во неколку чисти општини, но и ние во Албанија живееме во неколку чисти општини, како општина Пустец, три општини во Голобрдо, во областа Голобрдо и две општини во областа на Гора. И навистина, ако ова се спроведи, тоа ја и тоа го кажавме на конференција, дека е последен чин на албанска држава на асимилирање на малцинството. Бидејќи сега, ако сме успеале да се задржиме во Албанија, е тоа пред се бидејќи живееме во чисти етнички општини. Без разлика, и што не признава Албанија малки станава во мала пресма, например во Голобрдо и Гора, тие македонци обставале таму, го зачувале својот јазик, значи, кој не го учат во школата, но го зборуваат секојдневен јазик кој што се збори во Гора и во Голобрдо, е македонскиот јазик. Го зачувале затоа што биле чисто етнички места и села да се чисти. Така што ако се припојат со албански општини, како што се планира, како што се најавува да се стори ова териална раселба, на вистина ќе 20 години може да се случи, значи то по големиот дел од македонците да се иселат од овие општини, така тотално да не речам ќе се асимилираме.